Живееме во дигиталната ера во која секоја наша постапка би можело да има последици. Како генерација, речиси и ние се сеќаваме на периодот пред интернет, па така не можеме да споредиме дали животот без интернет е не бил поинтересен. Меѓутоа, би требало сите да се согласиме дека социјалните мрежи се од голема важност за сите нас, со нашата свесност и знаење. А филмовите што ги гледаме, музиката што ја слушаме и фотографиите кои ги лайкнуваме, сето тоа е дел од големата слика за нас како индивиди. Лично ги имам сите социјални мрежи кои што би можело да ги има еден прозачен тинеджер во нашата земја, како што се например TikTok, Instagram, Messenger, Snapchat и така натаму. И ги користам само затоа што тоа е наједноставниот и најлесен начин за комуникација заедно со моите пријатели, особено со оние кои што живеат далеку од мене, како што се например пријателите од другите градови или од другите земји. Понекогаш се случува да поминувам по цели денови на социјалните мрежи, барајќи инспирација, меѓутоа не секогаш сметам дека тоа е изгубено време, само затоа што секоја информација, секако доколку знаеме да процениме дали тоа е вистина или лага, е дел од нашето знаење. Освен за комуникација, филмови и музика, социјалните мрежи се и најбрзиот извор на информации и неограничен простор за онлайн активизам. Како човек кој што е влюбен во волонтерството, без разлика дали станува збор за новинарство, граѓански организации, различни фестивали или мали иницијативи, сметам дека социјалните мрежи ми имаат многу помогнато во сето тоа, бидејќи тие пред се ме информирале за сите случувања во градот и бидејќи јас по природа сум љубопитна личност и сакам да видам и да искусам се што звучи прекрасно, така социјалните мрежи ми се вистинска можност да се информирам и да стекнам ново искуство и да го зголемам и проширам кругот на пријатели. Може би се што гледаме во тој наш виртуелен свет е најчесто хиберболизирана или усовршена реалност. Но секој од нас само одлучува како ќе се представи себе си на социјалните мрежи и до кој степен ќе им дозволи на своите следбеници да чепкаат во приватноста или едноставно да се изфилтрираат и да станат дел од неа. Одредени луѓе може да имаат 1000 слики, односно фотографии на социјалните мрежи и да не им дозволат на своите следбеници да дознаат работи за приватниот живот, односно интимноста. А други пак може да имаат само 3 слики во кои што ќе откријат премногу за себе и за својот приватен живот. Покрај личните податоци, треба да внимаваме да се заштитиме и од негативноста што владее на социјалните мрежи, но и да ја негуваме културата и да ги поддржуваме локалните организации, уметници, поети и музичари. Само така, позитивните страни на социјалните мрежи ќе бидат искористени најдобро што може и часовите минати на интернет ќе бидат повеќе вредни отколку напразно потрошени.